А за системот што би можел на мене лично да ми помогне, е да смени, да донесе нови системски решенија. Друго ништо. Александар е 38 години. Како би требало да изгледаат тие системски решенија? Со еднакви права како сите останати граѓани. Во повеќе закони измени, каде што лицата со попреченост, без оглед на видот и степенот на попреченоста, би добиле еднакви права како сите други граѓани. А сега се дискриминирани одредена категорија на лица со попреченост поради видот и степенот на попреченоста. Тоа не смеат да го прават, затоа што прават дискриминација внатре во групата на луѓе со попреченост. А не да кажеме дека друг нема да ги дискриминира. Кога се прави тука, од системот, дискриминација, што очекуваме другите да размислуваат? Од оние на улица.